Има една убава поговорка, сите поговорки во Библијата се убави, но една е посебно убава и посебно тешка. Запишена е во 9 глава, 8 стих. Соломон вели таму: укори го мудриот и тој ќе те засака. Укори го мудриот и тој ќе те засака. Што кажува дека и мудрите луѓе имаат потреба да бидат укорувани. Но за тоа треба смелост. Треба смелост да укориш човек. Павле беше смел човек. Павле видов минатиот пат во Ерусалим, каде што беше собрана елитата, христијанската елита во првиот век, заедно со Варнава и со Тит, смело се спротивстави на сите оние кои настојуваа да го образат Тит, кој не беше образан, бидејќи беше елин, пишу дека бил елин, и не отстапија на притисокот, зашто Павле знаеше дека отстапувањето или правењето на компромис ке значише додавање, и тоа во центарот на христијанството, додавање кон евангелието на благодатта дел од законот. И смело се спротивстави. Меѓутоа, полесно да се спротивставиш на оние од спротивниот табор. Потешко да се спротивставиш со оние со кои што си пријател, со оние со кои што соработуваш заедно, оние кои се партнери. Потешко е бидејќи знаеш дека тие се противници и да не те послушаат, дури и да се тргнат од тебе, нема последици. Меѓутоа, спротивствувањето со оние што се од твоето обкружување носи ризик да го загубиш пријателството. Може носи ризик да останеш сам. Сам наспроти оние кои биле со тебе. Павле дури во таквите ситуации превземаше ризик. И тој во малку подоцна во Антиохија, кога се таму повторно Петар, таму и Варнава, таму има други јудеи, застана да го укори Петар, најголемиот од сите апостоли, дури и Варнава, кој застана на страната на Петар, и ги укори бидејќи останатите не беа на страната на евангелската вистина. Имаше смелост. За тоа требаше на вистина да си има смелост. И во еден момент остана сам. Сам наспроти сите. Но не се плашеше, зашто знаеш дека тоа е добро, не само заради вистината Евангелието, но и тој го направи тоа бидејќи знаеш дека е добро и за мудрите луѓе. Тој знаеш дека Петар е мудар, знаеш дека Варнава е мудар и ги укори. И овој настан така непријатен е, видов во текстот што го прочитавме, пак ќе се навратиме, многу тешки зборови кажува Павле против Петара, го вклучува овдека и Варнава и останатите јудејци. Не се лесни за кажување тие зборови и затоа со право Џон Сток, еден познат англикански теолог, вели овој настан е веројатно најдраматичната, најтензичната епизода во Новиот Завет. Може се представите во Антиохија, Павле се спротивставува на Петар и на останатите, кои заедно со Петар лицемерат. И денес, во црквата денес се слуша едно мото, дека најважно е единството во црквата, а единството не се постига преку доктрината, туку со љубовта. Бидејќи доктрината разединува, доктрината ја расцепкува црквата, а љубовта е таа која го гради единството. Но ќе ви кажам дека тоа мото е мото на современата евангелска црква и очигледно не е мото на Павле. Сега, не сакам да си создадете впечаток дека Павле е конфликтна личност. Има такви личности, по принцип, конфликтни се, сакаат да создават постојано некакви тензии, сакаат постојано да се расправат. Не, Павле не е таква личност.
Сепак Павле е човекот кој напиша 13-та глава во Прво Коринтени. Тоа е класиката, библиската класика за љубовта. И тој пишува многу за единството. Ако има некој автор во Библијата кој пишува за единство, тоа е Павле. Основната тема во посланието до Коринтијаните е единството. Тоа е основна тема и во Филипијаните. Меѓутоа Павле знае дека единство кој се постига по цена на вистината, по цена на доктрината, единство кој се постига жртвувајќи го Евангелието, нема никаква вредност таквото единство. И напротив, не само што нема никаква вредност, таквото единство е фатално единство. И поради тоа, Павле, кога требаше да се укори, да се спротивстави, тој го правеше тоа. И само едно мало подсетување, овој текст Павле го вклучува во втората глава, средината некаде на втората глава, во оној дел од посланието до Галатјаните, каде што тој го заштитува своето апостолство. Неколку пати повторивме досега, во тоа послание гледаме како некои учители од Јудеја дошле во Галатија, јудеисти кои ги учат луѓето дека не е доволно верата во Христос, туку и исполнување на делата од законот. И за да го афирмираат своето учење, да му дадат некаков авторитет, тие го дискредитираат учењето на Павле, така што го дискредитираат неговото апостолство. Тие велат, апостолството на Павле не е како на останатите 12 апостоли. Тој е помал од Петар, помал од Јаков, помал од Јован, и затоа неговото учење не е авторитетно учење. И Павле одговора на таквите обвинувања, со тоа што прво дава сведоштво за својот живот, сведоштво кое настанува, промена која настанува после средбата со Христос. Христос е во него, Христос му го дава Евангелието и Христос е оној кој го испреке како апостол. И во тој поглед неговото апостолство не е ништо помало од апостолството на Петар и останатите. Потоа говори за една посета која има во Ерусалим 3 години откако поверувал, и таму за кратко, само за 15 дена се среќава со Петар и Јаков, и потоа говори за друга средба која остварува заедно со Варнава и со Тит 14 години подоцна, средба во која апостолите ништо не додаваат, како што вели Павле кон неговото учење, туку само протегаат десница, стиснуваат раце на соработка и велат: ти си нашиот партнер во Евангелието, рамноправниот партнер. И сега, во продолжение од 11 стих, Павле не пренесува од Ерусалим во Антиохија. Не пренесува северно, тоест ја напушта, расказот излегува од Ерусалим, а Ерусалим е, да кажеме, централната црква на евреите. Ерусалим е првата црква христијанска и црква на евреите. Во Ерусалим немало неевреи христијани. Имало евреи јудеи и евреи елинисти. И сега настанот или случката или приказната се преместува кон Антиохија, пак која е централната или главната нееврејска црква. Ако Ерусалим е црква на евреите, Антиохија е црква на неевреите, на паганите. И во тој поглед ние гледаме како Павле го штити Евангелието во Ерусалим, во претходниот настан, и како го штити во Ерусалим, тоест во црквата на евреите, и како го штити сега Евангелието во црквата на неевреите. И тоа сведоштво за апостолството на Павле е многу, многу поголемо и многу посилно од претходното. Црквата во Антиохија е важна црква, црква која игра голема улога во древноста, во првиот век и понатамо. Една од најважните и најпрестижните христијански цркви во древноста, црква која дала многу теолози, многу водачи учители, меѓу кои може да кажеме најголемиот е Јован Златоуст. Човек кој
во својата евангелска проповед, можеме да кажеме, наликува во се на еден евангелист од современата црква. Како и да е. Ајде да кажеме нешто за таа црква во Антиохија, за да можеме да го разбереме појасно тој конфликт. Зошто беше потребен тој укор? Која е сериозноста на проблемот поради поведението на Петар, Варнава и останатите јудеи? Да сватиме целиот контекст. Црквата во Антиохија се појавува некаде 15 години, 10-15 години после појавата на црквата во Ерусалим, од прилика. 10 години после појавата на црквата во Ерусалим. Ако Ерусалим е духовниот центар во Блискиот Исток, древниот Близок Исток, Антиохија е политичкиот центар на Римската империја. Римјаните во древниот Близок Исток намерно не го избрале Ерусалим да биде нивен политички центар, знаејќи го проблемот што би го имале со евреите, и затоа Антиохија во Сирија станува тој центар, политички центар. И со тоа, како политички центар, Антиохија станува во секој поглед центар во древниот Близок Исток. Во однос на поклонението, главен е култот кон Аполон, кој пак во себе вклучува неморални духовни практики, вклучително и сакралната проституција, и поради тоа Антиохија бил познат и со неморал, тоест како град на темнината, на духовната темнина. И оно што е интересно е дека тој град на духовна темнина, речи се преку ног станува град на Божјата светлина. И имаме еден краток запис во делата на апостолите, 10 глава, за тоа како започнува црквата или како се поставени основите, темелите на црквата во Антиохија. Од 90 стих во 11 глава пишува: а оние што се беа распрснале поради гонењето до кој дојде по убиството на Стефан, стигнаа се до Финикија, Кипар и Антиохија и никому не му го проповедаа словото, освен на јудејците. Гледате, само на јудејците се проповеда во почетокот христијанството. Тоа на представа на јудејските христијани дека христијанство е само за јудеите. А некои од нив кипријани и киприенци, штом пристигнаа во Антиохија, почнаа да им проповедаат и на елините, навестувајќи го Евангелието на Господ Исус. И раката Господова беше со нив, та голем број луѓе поверуваа и се обратија кон Господ. Значи, текстот започнува со поврзување, овото 11 глава, со поврзување со настанот 7 глава. Во 7 глава на делата е опишено убиството на Стефан. Судскиот процес и неговото каменување. Стефан е еден од 7 служители кои беа избрани во 6 глава да нагледуваат околу трпезата, бидејќи жените вдовици елини, тоест еврејки елини, вдовици не беа задоволени од распределбата околу трпезата. И тоаш Петар им кажа: изберете се 7 луѓе исполнети со Светиот Дух, честни луѓе, духовни, да надгледуваат. И се ние ги нарекуваме ѓакони, меѓутоа никаде во текстот не пише дека биле ѓакони. Еден од нив е Стефан. Сите 7 се евреи, меѓутоа елини евреи. Не се евреи од Ерусалим или јудеи. Тамо е и Филип, кој во 8 глава се јавува како евангелистот, благовестителот, кој го носи Евангелието во Самарија. Така да гледаме како, откако е убиен Стефан во 7 глава, елините евреи, кои поверувале на Педесетница, излегуваат од Ерусалим. Јудеите од Јудеја устануваат во црквата во Ерусалим. Тамо е Петар, тамо е Јаков, братот Господов, Јаков и братот на Јован, кој ќе биде подосна обезглавен.
таму е Јован, таму се апостолите. Елините, прво преку Филип благовестителот, прво го разнесуваат Евангелието во Самарија, каде што живеат евреи, но не чисти евреи. И таму се првото распространување на Евангелието. И гледаме како и други такви јудеи лини, сега овде во 11 глава, го разнесуваат Евангелието и на други места, вклучително во Феникија, Кипар, Антиохија, и овде очигледно станува збор за малоазиската Антиохија, Писидиска, не Антиохија Сириска. Овие јудеи елини кои по право не се нити од Јудеја, туку тие се од диаспората јудеи, кои се повлијаени од елинистичка култура, се враќаат или во своите места, или пак се луѓе кои имаат бизниси или тргуваат, и каде што одат, таму го разнесуваат Евангелието. Меѓутоа, она што е интересно, иако се јудеи елини, тие го разнесуваат Евангелието само меѓу јудеите. И за прв пат во Антиохија, во Сириска Антиохија, јудеи елини од Кипар и од Киринеја почнуваат за прв пат да евангелизираат елини, не евреи. И тоа е всушност основата на првата нееврејска црква. Антиохиската црква е првата нееврејска црква. Тоа е феноменот. Тоа е нешто ново, новото нешто во христијанството. Се појавува црква во која евреи и неевреи заедно се поклонуваат на Бог. Тоа е уникатното нешто. За прв пат во историјата во една црква заедно служат евреи и неевреи. И тоа е многу важно. Многу важен момент во историјата на црквата. И гледаме дека почнува Бог да работи, Господната рака беше со нив и голем број луѓе поверуваа и се обратија. Имало големо пробудување во тој град. Луѓето почнале масовно од храмот на Аполон да доаѓаат таму каде што се собираат христијаните. И она што е интересно, тие луѓе овдека, кои го донеле Евангелието, не се апостоли, тоа се луѓе кои поверувале на Петдесетница и кои имаат многу мал стаж во христијанството. Неколку месеци можеби, не знаеме. Не се професионални мисионери. Христијани поверувале, јудеи христијани поверувале и отишле во Антиох и почнале да го проповедат Евангелието. И што се случува? Пишува, Господовата рака беше со нив. И луѓе почнуваат да влегуваат во црквата. Кога Господовата рака почнува да работи, на Бог не му требаат професионалци. Почнува Словото да си го дава плодот. И на другите места не беше така, таму беше така, во Антиохија. И тоа е она што Бог вели за Светиот, Христос вели за Светиот Дух. Тоа е Божјото дејство. Никој не знае од кај ќе дувне, на кај ќе дувне и каков ефект ќе направи. Господ почна да работи во тој град и луѓе почнаа да се обраќаат кон него. Црквата почна да расте. И тоа од луѓе кои воопшто не беа апостоли, луѓе кои воопшто не беа мисионери. И толку бил спектакуларен тој растеж на црквата во Антиохија, што гласот стигнува и до Ерусалим, там централната црква. И апостолите, така зачудени или восхитени, знае, од настанот, развојот на настаните, решават да го пратат Варнава. Варнава да отиде таму и да испита целата ситуација. Што се случува таму во Антиохија? Оди Варнава и потврдува за растежот. И осознава дека има потреба да служи таму. На таа црква им е потребен зрел христијан. Варнава е од првите во црквата. Варнава има искуство со апостолите. Го има авторитетот и почнува да служи. И црквата продолжува да расте и Варнава осознава дека му треба помош.
И што прави? Оди во Тарск, во Киликија, го бара Петар, се сеќава на Павле, го бара Павле и го кани. Дојди да ми помагаш во Антиохија. И овде ќе имаме двајца јудеи кои се елини, од елинска култура, да служат во црквата во Антиохија. И таа црква почнува да расте. Таа црква станува важна, значајна црква за христијанството. Тоа е црквата која прва собира помош, откако Ахав пророкот кажува дека ќе има глад во светот, првата црква која собира помош за Ерусалим, за Јудеја. И што се случува понатаму? Работат Петар и Павле и Варнава во Антиохија, црквата расте, созреваат работници, се градат служители и во еден момент црквата осознава дека треба и други цркви да има. Се молат и Светиот Дух вели, доволно беше. Сега Павле и Варнава ќе одат да основаат нови цркви. И тоа и Антиохиската црква станува првата мисионерска црква меѓу елинистичкиот свет. Павле, кога ги почнува мисионерските патувања, ги почнува од Антиохија и ги завршува, се враќа пак во Антиохија, се случи на третото, кога нели како затвореник беше пратен во Рим. Тоа е неговата црква, тоа е црквата која го праќа, црквата во Антиохија. Центар на древното мисионерство. И сега, тоа е контекстот. Тоа е црквата во која заедно, како едно тело, служат евреи и неевреи. Многу клучен момент и за самата доктрина за црквата, многу клучен момент за евангелието на благодатта. И сега, да се вратиме на развојот на настаните. Основана е црквата во Антиохија, Варнава доаѓа, со него доаѓа и Павле малку подоцна. Павле, Варнава и Тит одат во Ерусалим, она што го видов минатиот пат, да носат помош. И очевидно таму раскажале повторно за настаните во Антиохија, се враќаат и по известно време и Петар сака да ја посети црквата во Антиохија. И тој самиот да ги види тие работи, тие големи дела. И оди во Антиохија и тоа сигурно било искуство, ново искуство за Петар. Петар до тој момент е во црквата во Ерусалим. Во црквата во Ерусалим нема неевреи. Во црквата во Ерусалим јудеите се уште не јадат храна со неевреите, се уште не јадат нечиста храна. Тоа е јудејска црква. Тоа е црква во која преовладува на мислење дека христијанството треба да остане затворено во една, како некаква нова јудејска секта. Христијанство за јудеите, Христос дојде за јудеите и така ќе се основа на крајот едно јудејско царство. Тоа е разбирањето во почетокот. И се јавуваат многу такви христијански групи, јудејски групи кои одат и во ерес и така натаму, но тоа е доминантното. Така, тоа е првото искуство на Петар во нееврејска црква. Да, тој има искуство со семејства како Корнелии. Меѓутоа, овде ќе имаме случај на црква. И ние од текстот многу јасно овде кога гледаме понатаму дека тие се нови искуства за Петар за кој се плаши. Се плаши како ќе реагираат во Ерусалим. Но она што е овдека големо, важно во таа црква, она што е значајно во таа црква, е таа една жива црква, голема црква во Антиохија, заедно јадат, заедно се поклонуваат, заедно го слават Бог евреи и неевреи. Павле кога пишува во Ефесијаните 2 глава дека Бог од двата народа направи еден и во Христос се тргна онаа преграда и од евреите и неевреите направи нов народ, направи Христов народ, за прв пат се реализира во Антиохија. Најголемата поделба што постојала во древноста, основната поделба била поделбата меѓу евреи и неевреи. Евреите како Божи избран народ гледале со презир на неевреите како на кучиња и така ги нарекувале. Тие се кучиња. Не сакале да ништо да имаат со нив.
да седне еврин со нееврин на иста маса, тоа било невозможно. Зашто не знаел тој што ќе стави на масата, не се поздравил, зашто не знаел дека можеби туку што станал од маса на кој што јал свинско. Тоа е една поделба во кој што има омраз за презир. Неевреите пак ги мразеле евреите заради тој понижувачки однос. И сега имаме една состојба во црквата во која навистина има еден нов народ. Евреите не им велат на неевреите, се вие треба да станете евреи за да бидеме рамни. Или вие треба сега да престанете да го јадете тоа што сте го јале порано, за да бидете исти како нас, или пак вие треба сега да бидете обресани. Не, го нема тоа во црквата во Антиохија. Воопшто го нема. Евреите, неевреите јадат слободни, уживајќи слободата во Христос, уживајќи ја благодатта. Заедно јадат на Господните вечери, заедно имат вечери на љубовта, заедно јадат секаква храна, зашто знаат во Христос веќе ограничувањата на законот се уништени. И Петар го знае тоа, меѓу другото, и тоа оди во Антиохија и пишува дека извинувам. Ајде овдека. Јадеше заедно со незнабожците. Пишува дека Петар јадеше со незнабожците. Петар одеше, сигурно било тоа голем настан за самите антиохијци. Тие кај нив дојде Петар. Оној што одеше по вода заедно со Исус. Оној кој што Исус му рече, паси го моето стадо. Сепак, Петар беше голема личност, голема во христијанскиот живот во тоа време. И сега, Петар е во град, сигурно за христијаните Елини било голема чест да го поканат, така, дојде кај нас дома. И тој одел кај нив дома. И ти јаделе заедно. Му давале да јадат она што јадат, она што си го јадат. Тоа било за прв пат. Јас сум убеден, за прв пат во животот Петар да јаде храна која е забраната со законот. Зашто во Ерусалим тој не можел да го прави тоа. Кога дошло до Ерусалим јудеите, тој веднаш се тргнал да не го видат. Петар почна овдека да ја живее слободата во Христос. Благодата. Петар овдека го гледа на дело, она што Христос го говореше, за нов народ, еден народ, Христов народ. Не евреи, не неевреи, нов народ. И Петар имаше искуство со Бог. Сеќавате она видение што ги имаше во 10 глава, мислам, опишено во делата, гладен на покривот на една куќа, задрема, доби видение, во која на трпеза со јадење од различни животни, се симнува, сигурно и свиња имало на таа трпеза. И глас вели, коли јади. И Петар како добар еврин, кој никош во животот не допрал нечиста храна, вели, Господи, јас не можам тоа да го јадам. И глас вели, не, коли јади, 3 пати така. И потоа, веднаш после тоа, во домот на стотникот Корнелиј, кој не беше образен, кој никош во животот не исполнил ништо од законот, кој јадал се што е забрането од законот, виде Петар како Светиот Дух дојде, почна да пророкуваат, го е спасението на тој дом. Тој знаеше дека во Христос веќе нема ограничување според законот. Тој го знаеше тоа, дојде во Антиохија, го виде и почна да живее како неевреите. Почна да живее во онаа слобода што има во Христос. И тоа, имајќи ги во предет сите овие работи, целиот овој контекст и единството на евреи и неевреи и самиот живот на Петар во Антиохија, имајќи тоа во предвид, ние можеме да го разбереме, да разбереме реакцијата на Павле. Што се случува? Зошто таа негова реакција таква? Многу е остра. Тешки зборови кажува Павле овде, му вели лицемер на Петар, и не само на Петар и останатите. Бидејќи Павле знаеше дека Петар е запознат со суштината на Евангелието, дека е слободен
од законот во Евангелието и му ги кажа тие работи. Што всушност почне да прави Петар? Дојде некој и овдека Павле ги асоцира со Јаков. Дојде од кај Јаков. Тоа значи кога дошле од Ерусалим. Јаков е старешината во црквата во Ерусалим. Дошле од Ерусалим. Тоа се јудеи кои налагале додавање на дел од законот. Тоа се сигурно оние кои инсистирале Тит да биде обрезан. И сега Петар кога слуша дека од Јудеја има луѓе од црквата во Ерусалим, што прави? Почна да се трга настрана од неевреите. Кога го канат да оди на гости кај нив да јаде, тој вели, не, јас со вас немам ништо. И зошто го прави тоа? Павле вели, плашејки се, бидејќи се плашеше од обрезаните. Страв го фати. Каков страв? Па ако го видат тука дека јаде свинско со неевреите, ќе кажат во Ерусалим и каква ќе биде сега неговата репутација таму. Тој се плашеше како тоа ќе се одрази на неговиот авторитет во Ерусалим. И затоа почна, што вели Павле, да лицемери. И она што го зачудва, и више таа реакција. Петар, кој беше авторитетот таму за јудеите, почна да лицемери и пишува и другите јудеи го направи тоа. Оние што го донесоа словото во Антиохија, оние што им кажуваа на неевреите, ние сме сега еден народ во Христос. Ние сме веќе исто, слободни сме од законот. И тие почнаа да лицемерат. И веројатно најголемото, не веројатно, сигурно, најголемото разочарување за Петар за Павле е Варнава. Вели, дури и Варнава. И тој лицемереше со нив. Варнава кога отиде Павле во Ерусалим и сите се плашеа од него, бегаа, го фати за рака и го однесе кај апостолите, рече, он е променет веќе, тој е Христов служител. Го зеде во Антиохија, му подаде рака за служба и кога отидов заедно во Ерусалим, тој со Павле стоеше и за милиметар не отстапи од вистината на Евангелието. Меѓутоа овдека, во Антиохија, лицемереше заедно со Петар и останатите јудеи. Која е суштината на проблемот? Зошто Павле требаше да ги укори? Сериозна е работата. Сериозен е проблемот. Не било лесна таа конфронтација ниту за Павле. Сигурно било многу непријатна за Петар, била болна и за Павле. Меѓутоа, Павле говори овдека за евангелската вистина. Говори дека со нивното поведение тие проповедаат едно, меѓутоа Евангелието не е само проповед. Суштината на Евангелието е живот. И она е тоа што Павле сака постојано да го истакнува, дека Евангелието не само се проповеда, дека чистотата на Евангелието се чува и со животот, со постапките. Зошто? Зашто Петар, Варнава и другите јудеи говореа едно, меѓутоа сега со своите постапки проповедаа друго. Проповеда дека нема еднаквост пред Христос. Проповеда дека не е доволно Христос, не е доволен Христос. Проповеда дека, тоест, се согласија со оние јудеисти кои гледат на христијанство како на една јудејска секта. Дека треба да станеш јудеин за да бидеш прифатен од Бог. Да се откажеш од храната што си јал порано, да ги прифатиш ограничувањата на законот, да се образаш и тогаш дури ќе бидеш прифатен од Христос. И тоа е сериозноста на проблемот. Тоа не е евангелска вистина. Петар, зошто лицемереше Петар? Кој е проблемот? Петар јадеше со нив, живееше заедно со нив. Црквата во Антиохија живееше како едно тело до тој момент.
сите беа еднакви пред Христос. Сите беа подеднакво прифатени од Христос. За секого Христовата жртва имаше подеднаква сила. Меѓутоа сега, тргнувајќи се настрана од неевреите, Петар што сака да каже? Не, вие сте помалку нешто од нас. Вие сте нешто помалку од нас. Вие сте втора класа христијани. Ако сакате да бидете целосно христијани, еднакви со нас, тогаш ќе треба како нас да се однесувате. Тоест, да не јадате, да се образувате и да исполнувате од законот. И затоа Павле го демаскира целосно Петар. Затоа Павле кажува овдека, ти си лицемер. Зборот кој што го употребува овдека во претходниот текст Павле е многу сериозен збор, лицемер или хипокрисис или хипокритес. Во класичниот грчки хипокрисис значи значи глумец. Така најопшто кажано. Меѓутоа самиот збор си има своја етимологија, или ако сакаме да го преведеме буквално, значи под маска. Да се делува под маска, да се говори под маска, да се живее под маска. Зашто во древните антички театри глумците носеле маски. Само мажи глумеле во театрите и кога требало да се глуме некоја женска улога, тие си ставале маска за да се покаже таквата женска личност. Кога имало комедија си ставале маски што се смеат, кога глумеле во трагедија маски што тажат и така натаму. Тоа е суштината на зборот хипокритес или зборот лицемерие. И тоа е зборот што го употребува овдека Павле за Петар и Варнава, и тоа е зборот со кој што им се обреќа нив. Вие живеете под маска. Вие како едно се представувате пред луѓето, а во вас има нешто друго. Многу сериозно обвинување. И сега во укорот што го дава Павле овдека, му вели на Петар: зошто си ти лицемер? Која е суштината на лицемерието? Суштината на лицемерието е во тоа што ти живееш овдека како елините. Ти јадеше со елините. И ти живееше и служеше во црквата како едно тело со нив. Ги призна како еднакви, рамноправни со тебе. И кога дојде јудеите, ти почна да се однесуваш поинаку. Тоест, ти самиот не живееш како јудеин, а ги тераш на евреите тие да живеат како јудеи. И тоа, вели Павле, големо лицемерие. Сериозно лицемерие. Ти јадеш свинско, јадеше до вчера свинско, а сега им велиш на неевреите, не смеете да јадете свинско. Сериозна работа, сериозен проблем кој го руши единството. Во првата паганска црква. Во првата црква каде што евреи и неевреи служат заедно. И ако овдека Павле не реагираше така, тој преседан овдека може да стане правило понатаму. И во сите останати цркви, јудеите да се двојат од елините. И тоа е сериозноста на моментот кој го разбира, таа сериозност се разбира Павле и застанува. Застанува пред сите. Застанува пред Петар, застанува пред Варнава, застанува пред останатите јудеи да им каже: ова не е евангелската вистина. Вие сте лицемери. Вие отстапувате. Последиците можат да бидат страшни. Ако тоа е основата на единството, јас не сакам такво единство со вас, макар да останам и сам. Меѓутоа, јас сметам дека Павле знаел за мудроста на Петар, да, слабост покажале, но тој знаел дека Варнава е мудар човек. Знаел дека Петар е мудар човек. Знаел дека тие јудеи се мудри луѓе. И знаел дека тој укор ќе действа позитивно. Тој се води по она,
поговорка што ја кажав на почеткот, укори го мудриот и тој ќе те засака. Вака завршува настанот од Антиохија. Павле не продолжува понатаму. Разбирливо е, зашто неговата намера не е да го опише целиот, не да направи приказно целиот тој настан. Неговата идеја овдека, неговата цела на галатјаните да им покаже дека неговиот апостолски авторитет не е помал од авторитетот на Петар и останатите апостоли. Тоа е единствената негова цел. Заштина апостолството. И тоа е доволно да покаже. Не кажа што се случува понатаму. Какви биле реакциите во црквата во Антиохија? Што му кажал Петар? Не знаеме. Павле не ни кажува. Но од натамошните случаи ние можеме да разбереме дека Петар како мудар човек си е научил лекцијата. Малку подоцна. Сите заедно, значи после првото мисионерско патување на Петар и Варнава ќе отидат во Ерусалим, тамо ќе биде пак Петар. Тамо ќе е Павле, тамо ќе е Варнава, тамо ќе се Јаков. И тамо ќе се говори за неевреите, какви услови треба да се постапуваат во црквата, за да бидат прифатени. И тамо Петар ќе биде оној што ќе изнесе најмногу аргументи за тоа дека евреите треба да бидат ослободени од законот. Петар. Но тоа после таа случка. Гледаме како Петар станува заштитник. Си е научил лекцијата. Подоцна, во неговите посланија, во второто послание, 3 глава, 15 стих, тој ќе напише нешто за Павле и ќе го нарече возлюбениот брат Павле. Укори го мудриот и тој ќе те засака. И Павле, Петар неслучајно вели за Павле возлюбениот брат Павле, на кого што Бог му дал многу мудрост да пишува. И така. Тоа е идејата, тоа е целта, зашто овдека го вклучува. Сакал во заклучокот, две работи така мене мисли, многу работи може да изведеме. Ние за некој веќе кажавме што е суштината на црквата и така натаму. Меѓутоа, има една работа која гледам тук, падот на Петар и на Варнава. Денес е ден на реформација, 31 октомври. Еден момент од животот на Лутер во последниве 100 години стана како символно одбележување на реформацијата. Порано не било тоа ден на реформација, тоа е нов празник, така да кажеме. Не знам зашто токму кувањето на 95-та теза, а не претходно 97-та тези, кои се 4-5 месеци порано заковани на истата таа врата во Витенберг, како и да е. Ако сакаме да сме навистина реформатори и следбеници, треба да имаме акцент. Нашиот акцент треба да биде за очувањето на Библијата во нашите служби, како и да е. Но Мартин Лутер, ќе го спомне овдека, ајде како за негова част, тој дава коментар на овој текст и вели: што можам да научам од овој текст? Вели: Петар падна, значи дека и јас можам да паднам. Тоа е, вели, слаби сме, немокни сме. И затоа треба да живееме со сознанието дека сме слаби, немокни. Бог го знае нашиот состав. Во 103-тиот псалм, псалмистот вели: Бог го знае нашиот состав, нашата суштина, дека сме прав. И затоа Бог покажува трпение и милост. И затоа треба да се надеваме на Бог. Да живееме со сознанието дека сме слаби, кршливи, паѓаме и да се држиме за Бог. Сами од себе не можеме ништо. И продолжува Лутер и вели: Петар падна, затоа и јас можам да паднам, но Петар стана, затоа и јас можам да станам. Петар падна и не остана долу. Петар се крена. Бог го крена. Затоа можам да сметам на Божјата помош и јас да се кренам, да тргнам по правилниот пат. Да, слаби сме и ќе паднеме. Паѓањето е неизбежно. Меѓутоа, тука е благодата на Бог.
Божјото трпение, Божјата милост, Божјата работа, која не оспособува да станеме. И тоа е нашето сознание. Зависни сме од Бог постојано, секој миг. Но друго нешто кое би сакал за Павле да го изнеса. Павле кој човекот на евангелската вистина. Павле кој беше за него вообичаено да биде сам. Тој остана сам во Антиохија. Тој беше сам наспроти сите. Тој ризикуваше да биде исклучен од заедницата. Навистина дури тој Варнава му беше партнерот. Таму може би бил и Тит. Не знаеме. Ако бил и Тит, тој и Тит застанал, не, се извинувам, Тит е Елин, го тргаме Тит настрана, евреите. Павле остана сам во Антиохија. Знаете ли колку пати Павле пишува дека останал сам? Кога беше во Ерусалим, затворен во затворот, каде што го очекуваше судски процес, потоа го пренесува во Кесарија, бидејќи беше опасно во Ерусалим. Во затворот тој беше сам, тој вели дека бил сам. Во Ерусалим имаше црква. Имаше христијани во Ерусалим. Имаше судски процес, сакаат да го линчуваат. Тој беше сам во затворот. Подоцна кога беше однесен од Ерусалим во Рим, тој пишува во Тимотеј, мислам беше, вели, на првиот судски процес не дојде никој. Во 16. Никој, сам бев. Имаше во Рим христијани. Се плашеа да се појават во судницата, да го подржат. И тој таму избројува кој се го напуштил и заради какви причини. Само остана. Меѓутоа кога ги пишува овие работи, и тој самиот вели не ги пишува за да ги напаѓа, да ги обвинува, ги пишува тие работи за да каже дека иако сам, не е сам. За Ерусалим вели дека Христос дојде во затворот и му рече: не плаши се, Павле. Како што сведочише за мене во Ерусалим, така ќе треба да сведочиш и во Рим. А пак кога беше во Рим, вели, при мојата прва одбрана никого немаше кај мене, сите ме оставија. Меѓутоа има продолжение, не сум го напишал, следниот 70 стих. Но Господ беше со мене и ме закрепна. Никој немаше со мене, сите ме оставија, но Господ беше со мене и тој ми даде сили. Што сакам да кажам? Да се стои на страната на вистината не е популарно. И денес посебно не е популарно. Ајде да оставиме црквата. Не е популарно во општеството. Не е популарно на работа. Не е популарно на училиште. Не е популарно. И обично ризикот кој го превземаме кога застануваме на вистината е да останеме сами. Како Павле. Меѓутоа, изборот е дали ќе избереме да направиме компромис со вистината, да бидеме со останатите, или пак, да го загубиме при тоа Христос, или да останеме со вистината, на вистината и да го имаме Христос на својата страна. А кога Христос е со нас, секогаш сме мнозинство. И сите да се против нас, со Христос со нас, ние сме секогаш мнозинство. Секогаш сме посилни. Секогаш имаме победа. Затоа тоа е важно прашање. Павле е примерот, големиот пример. Спремни ли сме заради Христос да стоиме сами наспроти останатите? Но со Христос на нашата страна. Нека Бог да ни даде благодат, тој да не променува, да стануваме како Павле, се повеќе како Павле. Да направиме компромиси заради страф од луѓето, но да живееме цврсто за Евангелието.